Една од најпознатите комедии на Бранислав Нушич, „Сомнително лице“, премиерно ќе биде изведена во среда во Центарот за култура „Основ“ во Гостивар. Театарската екипа на Културното здружение „Дунек“ е целосно подготвена за премиерата и ветува многу смеење, забава и позитивна енергија за публиката. „Сомнително лице“ е добро познатата комедија на Бранислав Нушич. Се работи за еден полициски началник, Јеротија Пантич, кој добива за задача да го изнајде сомнителното лице кое се наоѓа во неговата околина, односно во неговиот град. Исто така, претставата е проследена со многу комични моменти и ја игра добро познатата актерска група, која вие знаете. Затоа ве покануваме на 23 мај, среда, во 20 часот во Културниот дом да ја проследите претставата. Јас сум Ивана Межановска и во оваа претстава го толкувам ликот на Марица, тоест ќерката на началникот Јеротија, кој заедно со мојата мајка создаваат пречки во мојата љубов. Јас правам сѐ за да ги победам тие пречки. Јас сум Војкан Михајловски и го толкувам ликот на Јеротија, главниот началник на полицијата. Ова е една од најпознатите претстави на Бранислав Нушич, подобро познатите. Здраво, јас сум Тодора Матеска и во оваа претстава го толкувам ликот на сомнителното лице, Ѓорѓе Ристич, и ве поканувам сите да дојдете на 23.5. да гледате нашата претстава и да се забавувате со сите нас. Јас сум Виктор Анđелковски и во оваа претстава ја толкувам улогата на Милисав, писарот во полициската институција. Јас сум Драгана Богоевска и ја толкувам улогата на чорбаџијата Миладин во „Нашата околија“. За прв пат глумам машка улога и ова навистина за мене претставува голем предизвик и големо искуство. Јас сум Davor Ангелов и ја толкувам улогата на Жика во претставата „Сомнително лице“ и ве поканувам сите на 23.5. Јас сум Јован Бугарски, ја толкувам улогата на практикантот Таса, кој е малку изгубен во целата оваа приказна, и како дел на овој тим сакам да ве поканам на премиерата во среда во 20 часот. Ане Тајсевски, јас глумам Јоса Пандурот. Јас сум Тома Стојановски, во оваа претстава го толкувам ликот на Вича, десна рака на началникот, и секогаш сум тука за него. Не баш, ама за неговата черка секогаш. Јас сум Екатерина Тримчевиќ и во оваа претстава „Сомнително лице“ ја толкувам улогата на Алекса шпиунот, односно овчар во селото. Во 8 часот во среда на премиера на „Сомнително лице“. Јас сум Константина Ѓурковиќ и во оваа претстава толкувам улогата на Коле, полициски чиновник, и ве поканувам на премиера на 23 во 20 часот среда, да се забавуваме и ви ветувам дека ќе поминете супер. Претставата „Сомнително лице“ во Гостивар се игра во рамки на одбележување на Денот на сесловенските просветители, светите Кирил и Методи. Режисер на комедијата е Ѓорги Нешковски. Премиерната изведба во среда е закажана со почеток во 20 часот. Што е? Мравка! Каква мравка, бре? Чиновска! Аман, бре, седни долу. Кај ти е телеграмата? Еве. Добро. Сам сте? Абе, па, гледаш некој овде? Не. Не, не, бе. Не можеш во канцеларија на доверливо да разговараш и...